Крај на градежниот фушерај става штипскиот градоначалник Иван Јорданов. Денешната ревизија во работењето на неколку изведени проекти во последните 30 дена е со голема причина, бидејќи зад неа стојат голем број граѓански забелешки, поплаки, неодговорност и очигледна намера за манипулација, како на пример улицата Панче Карагјозов. По проектот, еве го проектот. Доле е 50 сантима, а горе е 82. Сега моментално колку има, Љубомир? Сега, еве го, 60 има. 60, 60 доле и, чекај да видам. Доле 40. Значи, не смееме да дозволиме, ако фатат поројни дождови, тука ќе има проблем, ако не го направиме според стандарди. Првичното барање е да се почитуваат временските рокови. Второто барање е да се почитуваат стандардите. Ако било пропишано широчината да биде 80 сантими, да биде 80 сантими. А натаму, изведувачо, надзорот, тоа е ваша обврска, на кој начин ќе биде изведбата. Идентична дискусија за квалитетот и неодговорноста Јорданов имаше и во населбата 8 Ноември. На претходниот дожд веќе се покажаа аномалиите на оваа улица. Сега се повторува тоа и дел од улицата ќе треба да биде повторно санирана и наново да се направи изведба и асфалтирање. Изведувачот известен за ова, треба да се постапи, само не знам колку да му дадеме рок, што може побрзо. Па еве, во текот на наредната недела, доколку дозволуваат условите, веќе да направи корекција на овој дел од патот и да стави нов асфалтен слој. За граѓаните, одлуката на Јорданов е нормална и очекуваат изведувачите конечно да се стават во ред. Дали сметате дека Јорданов е во право што врши контрола на изведувачот за да биде сѐ во ред? У право е. И ова требаше да се заврши многу поодамна, а ова е катастрофа тука. И овие лимузините што се тука паркирани, тоа треба да се отстрани. Значи, у право е што мора да биде. Е, така, да, да. У право е. Да. Сите што прават контрола, сите е убаво да се прави. Секоја контрола е убава, синко. Не е градоначалникот и ти, било кој, кој да дојде да види што се прави. Најубаво. Во ред. Најво ред. И тоа треба сите градоначалници да го прават. За да биде квалитетно. Да, да, квалитетно. Доколку нештата и понатаму останат непроменети, Јорданов се закани. Од страна на општина Штип нема да биде исплатено ниту една фактура, додека не се отстранат овие недостатоци и додека проектите не се завршат онака како што налага самиот проект. Доколку не биде коригиран и доколку изведувачот не се придржува на тоа што ние како општина ќе го доставиме како наша реакција и опомена и налог дека треба да се направи проектот според стандардите, истиот изведувач може да биде ставен на црна листа, односно да добие негативна референца и забрана за учество на идни тендери.